Добар ден, дечки, мистер Тиолов, дека повторно со вас, најдобриот машински инженер, најдобриот дотаж, најдобриот читач на дневна рубрика, некоја што постел од Западна Македонија денеска, начекав на еден интересен артикол, што сега заедно ќе го прелистаме, дечки, кој што моите видите влезот на зараци блокиран, родителите на сгрижените деца бараат итна интервенција од надлежните, кој што моите видите имате еден дел што така ептен и фати око. Значи, баш така мој делов да го разработим, прво ми се свиѓа тоа задницава на моделов Opel Astra, дечки. 1.6 Twinport, прилично добар така економичен, флексибилен мотор. Ми се свиѓа тоа така една убав хромирана лајсна, убав задница, убав гъс, што би се рекло така малце вулгарно кажано. Не ми се бенди си тоа мака регистрација, не знам зошто, ама тоа не е лош, убава така златна боја. Бав детал, добра задница, дефинитивно модерен изглед, кој шо можете да видите. И можем и надолу да разгледаме малце, значи, ова е така да предницата, дечки, од истава кола, кој шо можете да видите во друго бело издание, ова мислам дури дека е караван, судејќи по овие лајсниве, вака шо одет од ова предницава, од хаубава нагоре према кровов, и нешто и у неје во рецо ретровизоров, ама мање битно. Исто така добра предница, еден од постарите модели кои што можете видите немаат магленки. Немаат магленки овдека. И така прилично чести, прилично економични, добри возила, лесни за одржување, често се вози дечки. И освен тоа, да, еве можеме да видиме и страничниот заден дел, значи така една добра уба коса линија со детали, добри прекршоци на линиите, малце искршени линии, но така убо меко сплотени една со друга, има и така едно убо спојлерче овдека, малце се жртвувало, дечки, на задницава за поќе детали, него практичност, сигурно е жртвуван простор во багажников, кој што можете видите со спојлеров е намалена, намален погледот, да речам, према назад, малце потешко, не е многу голем ова стакло, но сепак ми се допаѓат изгледов, дечки. Така да, мистер Тиел, тоа беше тоа за денеска, другиот пат, дечки, ќе читаме нешто од рубриката за економија во поглед на ребаланс на буџетот. Пријатно.